Како што извести на денешната пресконференција, градоначалникот на Обштина Веле Саце Коцевски во Центарот за доктрини и обука во Велес во наредниот период ќе пристигнат кандидати за професионални војници. Тука ќе останат на обука следните 3 месеци. Беше потенцирано дека ќе бидат преземени максимални мерки на безбедност, затоа што доколку макар еден војник биде инфициран, ќе треба да биде прекината обуката и заради тоа нема да им биде дозволено да излегуваат надвор од касарната. Инаку во центарот ќе пристигнат 70 кандидати за обука на професионални војници.